Добар ден, почитувани, ова е стартот на магазинот за родителство 0+ месеци на телевизија Телма. Екземот или атопичниот дерматитис е проблем со кожата што се јавува кај бебињата од неколку месеци и децата до 5 годишна возраст. Тоа не е заразна болест, но може да предизвика сериозни проблеми поради интензивниот сфрап, црвенилото и чувствителноста на кожата. Атопискиот дерматитис не е проблем само за детето, туку за целото семејство, бидејќи состојбата е упорна, а детето е раздразливо, плачливо, нервозно, не спие добро, постојано се чеша. За екземите во детска возраст денеска зборуваме со доктор Верче Тодоровска, дерматовенеролог од специјалистичката ординација за дерматологија и естетска медицина, Дермамедика. Добре ни дојдовте. Екземот и атопискиот дерматитис се синоними кои што опишуваат една иста состојба. Поимот екзем е од домаќинет меѓу родителите, а атопискиот дерматитис е термин што го користат лекарите, бидејќи најдобро ја опишува ова упорна, долготрајна и издодевна состојба што се јавува на кожата на децата. На каков начин се манифестира оваа болест? Главниот знак е атопичниот дерматит по кој го разликуваме од останатите состојби кои може да се јават во таа возраст е јадежот и претераната сува кожа, значи премногу сува кожа која што многу чеша и потоа се осипува. Дури ние велиме атопискиот дерматит не представува осип кој чеша, туку јадеж кој осипува. Така да таа сувост на кожата всушност се должи на еден наследен генетски детерминиран, да кажам, дефект, односно недостаток во горниот липиден слој, недостасува една материја која што ја дава заштитната функција на кожата. Значи еден заштитен филм кој не брани, не штити од останатите од влијанијата на средината, иританси, алергени, било какви материи со кои што кожата доаѓа во допир и ние нели првата одбранбена линија. А од друга страна пак има и малку понагласен имунолошки одговор, велиме, значи децата со атописки дерматит имаат малку претерана, да речеме, реакција на материи од околината кои што нормално не би предизвикале реакција. Тука може да се објасни онаа теорија на хигиената, бидејќи статистиката вели најчеста оваа болест е кај градската популација, а тоа е затоа што градската популација многу повеќе обрнува внимание на хигиената, дури тука и се претерува, значи едноставно на детенцето не му се дозволува да дојде во контакт со оние нормални бактерии, иританси од околината кои што се присутни, не можеме да го држиме нели под стаклено звонче. И бидејќи тие се непознати за кожата и за организмот, кога ќе дојде во допир, кожата вели ова е непознато, ова е непријател, нели? Имаме поднапасме, мора да се браниме, имаме претерана реакција. Додека кај децата во руралните области, тие се постојано нели надвор и се во допир со се нешто од околината, кожата и имунолошкиот систем тоа го препознаваат и знаат дека тоа е нешто природно, нормално и не треба од него да се плашиме и да самата кожа претерано реагира. Така, па дури во семејствата со едно дете има повеќе атопичари отколку во семејствата во кои што има повеќе деца, односно повеќе детните, претерано внимание, хигиена, оние средства за дезинфекција дури се користат, што е навистина претерано, сапуни антибактериски со дезинфициенси во себе, така да тоа е премногу и не е тоа неопходно. Битна е вистинска правилна нега на кожата, значи со која што всушност тој недостаток на во горниот липиден слој на кожата, ние на некој начин го надоместуваме. Како и било која друга состојба, кога нешто недостасува, ние го надоместуваме, на тој начин ја држиме кожата здрава, хидрирана, омастена, мека, еластична. Значи, доколку кожата не е доволно омастена, таа ја испушта водата, претерано се суши, се формираат мали крастички, значи распукува кожата. И сега екцематичната реакција, значи различно се манифестира од возраста. Да речеме во првата година обично се тие влажни екцематични промени, значи се појавуваат црвенила, мали меурчиња кои брзо биваат разгребани, се препокриваат со крусти и дури наликува како премачкано со мед, да е премногу дури, значи влажи таа промена и најчесто се јавува на обравчињата, кај помалите, значи кај доенчињата, на надворешните делови од нозете и рацете, на трупот, па и на главчето. И тоа обично е веќе после третиот месец. Значи, состојбите уште во првиот месец од раѓањето се најчесто се должат на себоројчен дерматит. Така.
Да им дадеме можност и на гледачите денеска да се вклучат во емисијата, ќе биде контактна од самиот почеток 3076-677 е телефонскиот број на телевизија Телма. Слободно можете да се вклучите во програма, да поставите прашање. Денеска имаме тема која што е мощна актуелна, бидејќи атопискиот дерматитис е најмногу изразен во зимските месеци, односно кога времето е студено. Доктор Верше ќе појасни зошто е тоа така во текот на емисијата. Сега само би сакала да ве прашам дали децата кои што имаат атописки дерматитис имаат алергиска реакција или пак е ова состојба која што е последица на алергија? Значи, атопискиот дерматит само во 1/3 од случаите има алергиска подлога. Значи, навистина се развива алергија кон одредени алергени, дали во храната, дали од околината. Тоа се најчесто, да речеме, јајца, млеко, орешести плодови, соја, чоколадо, додека другата, значи тоа се навистина потврдени алергии или на пример на куќна прашина, дерматофагоидес и така натаму. Меѓутоа тоа само кај 1/3 се случува. Кај повеќето се должи всушност на тоа е состојба поради сувоста на кожата, едноставно бариерата, кожата е порозна, не може да не заштити и околината делува иритирачки. Во било која форма, дали се работи за контактен некој материјал, да речеме волната може да иритира, синтетичките материјали може да иритира. Затоа велиме кај дечињата секогаш памучно да се користи. Потоа нешто што е, да речеме, во воздухот, ете куќната прашина, поленот, дури чадот од цигарите може да иритира, одредени испарувања, загадениот воздух. И трето се овие алергени преку, тоест иританси преку храната. Кај поголемиот број на дечиња се зборувам за интолеранција на одредени, да речеме, од храната кога станува збор, бидејќи децата со овој тип на проблем имаат повеќе, да речеме, да реагираат на одредени адитиви и додатоци во храната, отколку на самиот алерген во храната. Затоа велам 2/3 се најчесто чисто една интолеранција која со текот на годините се израснува, имунолошкиот систем созрeva и веќе не реагира. Затоа мајките велат кога беше мало беше алергично, а сега веќе не е, што тоа е нонсенс, бидејќи алергијата е еднаш за цел живот. Додека интолеранцијата може да се надмине или да станува помалку видлива, помалку да се манифестира. Да го слушнеме прашањето на гледачот кој што на линија. Добар ден. Добар ден, во програма сте. Добар ден. Добар Имам ден. синче 2,5 години. Така. Значи има како флеци од суви кожички на раченијата и на ножињата. Не е по цело тело. Така. Тоа е прашањето за што се работи, предпоставувам, дали атописки дерматит Да, и што да користиме, до сега не сме имале. Така, прв пат се јавува кај него. Точно, нити е алергична на некоја храна, до сега не сме го приметили. Така, ви благодарам што се вклучивте во програма. Значи, сезоната е сега зима. Многу е сув воздухот, едноставно кожата претерано се пресушува, бидејќи внатре е топло суво, надворе ладно суво. Овие мали лишајчиња се едни од манифестациите на атопичниот дерматит. Тоа се уствари делови со многу сува кожа, која што веќе се перута, а може и да чеша. Тоа е малку диференцијално диагностички, може и себороидите да бидат во таа диференцијална диагноза. Тоа што може мајката да направи, најважно е користење на оние емолиенти, значи средства кои што омастуваат кожата и ја враќаат незината хидрираност, еластичност и едноставно кожата нема претерано да се вцрвенува или иритира од надворешните влијанија. Тоа се емолиентите имаат два вида на, да кажам, значи две активни состојки во себе. Тоа се хумектанти кои што ја задржуваат водата во кожата или ја хидрираат, а другата се оклузиви или масни материи кои што го создаваат тој филм, едноставно заштита од надворешната средина. Нивниот сооднос е различен во различни препарати, затоа имаме препарати во форма на лосиони, креми или масти. Зависно од количината на масла или оклузиви во самите креми. За секоја сезона, па дури и за дел од денот, може да има различен емолиент кој најмногу ќе одговара на моменталната ситуација. Да речеме, кремите се најприфатливи бидејќи веднаш се впиваат, на некој начин ја смируваат кожата и ја хидрираат дополнително. Мастите се
косметски неприфатливи, лепливи, меѓутоа во зимскиот период се многу добре дојдени, бидејќи долго ја држуваат кожата еластична, смирена и намастена. Најдобро е да се користат комбинација, да речеме крема во текот на денот, а масти навечер. И тоа се оние во аптека што се купуваат средства специјално наменети за атопична сува кожа. Бидејќи активните состојки во нив навистина помагаат за да кожата си го врати својот нормален изглед. Имаме уште еден гледач кој што чека да биде вклучен во програма. Добар ден. Добар ден. Се јавувам да прашам за 6-месечно бебе. Така. Се однесува дека има атопичен дерматит. Сега има 6 месеци, воведуваме храна, цело време користиме мустела стелатопија и 2 недели користевме адвентан, кој што моментално му се смири и во тие 3 дена ја исклучи воопшто да не давам храна за да видам дали ќе му се смири. Кога не му давав храна и го сменив млекото, адаптирано млеко, му се смири, му се повлече црвенилото и сето тоа. Меѓутоа, кога почнав повторно да морам да воведам храна, повторно се јавува многу црвенило и конкретно вчера дадов компир и премногу се иритира кожата, има само црвенило само на лицето, другиде нигде. И постојано користам мустела стелатопија, таа веќе нема некаков ефект и не знам дали кога воведуваме намирници, сега еве кога се појави тоа црвенило, дали да ја исклучам воопшто да не давам храна наредниве 3 дена или не знам, да секако ќе се јавиме на дерматолог. Што да правиме, дали е тоа алергиска реакција или е од атописки дерматитис? Така, мощна деликатна состојба. Ви благодарам што се јавивте и што се вклучивте во програма. Доколку мајката е сигурна дека после воведување на таа храна се јавила реакција, треба да се избегнува таа храна, да се префрли на нешто друго што претходно веќе било користено, а немало реакција. Најубаво е мајката да си води дневник, поготово еве кога се воведуваат нови храни, на тој начин ќе може да направи корелација кога имало влошување на состојбата, кога е добро и така ќе може понатаму да се однесува. Во однос на негата, како што рече, адвантанот го користеле 3 дена. Значи, кога се вклучува кортикостероидна терапија, без оглед на возраста, битно е таа терапија да биде прилагодена на состојбата, на моменталната состојба кај детенцето. Значи, кожата, дали има влажни промени, дали има крусти, дали има ранички или е само сува кожа која што чеша. Доколку таа терапија е добро прилагодена, ние најчесто, значи и секогаш препорачуваме и кога се дава кортикостероидна терапија да се комбинира со емолиентите, бидејќи тие се оние кои што ја враќаат влажноста, еластичноста и ја прават по издржлива на надворешните или внатрешните иританси и ја ставаат во некоја нормала, да речеме. Емолиентите никогаш не треба да се прекинуваат, може да се заменат, бидејќи еве како што вели кожичката од одреден не се заситува, меѓу едноставно овој период можеби треба помасна крема, пак ќе речам зависи од моменталната состојба. Ако кожичката е влажна, тогаш се користат креми. Ако е многу сува, разранета, распукана, тогаш масти. Линолинската киселина на пример е една масна материја која што воопшто не иритира, ја омекнува кожата и ја смирува многу брзо, го намалува чешањето. Ако нема чешање, кожата побрзо се враќа во нормала. Ако има чешање, веќе може да напредува, да кажам. И кога велам, еве, дерматолог треба да се консултира за да се одреди терапија согласно со состојбата која што постепено ќе се исклучи. Емолиентите да се заменат во овој случај, бидејќи велиме нема ефект под наводници, значи затоа велам изборот на емолиентот или средствата за нега е многу битен. Мора да се прилагоден или на денот, на ноќта, на видот на промените, на возраста, на регијата која што се нанесува, потоа на самата ситуација, како што кажав, има влажни промени, има суви промени, секогаш тоа треба да биде прилагодено и мајките треба да не кажам експериментираат, меѓутоа секој тип на емолиент кој што е во аптеките и наменет за атопичен дерматит може да помогне, само треба да се избере оној најсоодветниот за нивното дете. Така. Ајде да го вклучиме и следниот гледач кој што чека на линија. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Поздрав до докторката и до вас, водителката. Вака, имам 3-месечно бебе. Од првиот месец му се јави црвенило на лицето кое беше проследено со чешање. По препорака на педијатар
ни рече дека е атопски дерматит, користевме еуцерин, маслена купка и лосион. Меѓутоа, една недела го користевме, немаше никакво подобрување. Сега по препорака на дерматолог ми даде, ни рече дерматологот дека е себореичен дерматит, а не атопски, и користиме Адерма Прим Алба гел за капење и плюс Travaderm маст на утро и Белогент маст на вечер и промивање со хиперманган. Сакам да прашам дали е тоа во ред терапијата, од неколку дена користење на овие средства се гледа подобрување, веќе детето не се чеша, нема така црвенило и дали тоа зависи од мојата исхрана, затоа што бебето е само на доење. Така, ви благодарам што се вклучивте во програма. Терапијата е мощна, широка, како што разбрав, и за габична инфекција, и кортикостероидна. Себороичниот дерматит има одредени, да кажам, во самата етиологија, предоминација на една габичка, така да не е исклучено да се даде антимикотик, меѓутоа ако се работи за едномесечно бебе, малку ми е посилна терапија. Се зависи нели од моменталната состојба, ако тоа било изгледало многу лошо, треба да се даде подобра силна терапија пократко и потоа постепено да се намали и да се воведат емолиенти. Значи секогаш емолиенти. Терапијата се прилагодува на возраста, на регијата и на состојбата. Секогаш постепено се исклучува под контрола нели на дерматолог и се продолжува со средства за нега. Себороичниот дерматит е познат дека се значи кај во детската возраст се јавува во овие први 3 месеци, атопичниот после третиот, како што и било случајот. Околу доењето може одредени храни кои што мајката ги консумира до негде, ако е не знам пикантно, кисела зелка или некоја многу зачинета храна, да може да доведе и до нели и до иритација кај доенчето, значи да внимава околу исхраната. Тоа понатаму ова постепено ќе се стабилизира, поентата значи постепено да се намалува терапијата, да се исклучи, да се проложи со средства за нега. Себороичниот обично се губи негде после третиот месец, постепено се повлекува, не е ништо страшно, тоа е исто така еден вид состојба која што зависи од едноставно една неурамнотежена работа на лојните жлезди. Така да биде спокојна мајката, терапијата постепено да се исклучи, да се намали, да не биде нагло прекинување, исто е битно, бидејќи ова јака терапија за кратко време дала резултати, меѓутоа сепак со постепено исклучување и да се префрли на средствата за нега и се ќе биде во ред. Уште еден гледач би сакал да постави прашање денеска во програма. Добар ден, повелете. Добар ден, дали се слушаме? Си исклучил, предпоставам, гледачот, но ете има можност повторно да се јави, да се вклучи во програма доколку сака да постави прашање на денешната гостинка, доктор Верче Тодоровска, дерматовенеролог од Дерма Медика. Што се однесува до црвенилата на кожата? Тие обично даваат интензивен сврап, децата се чешат, особено навечер, имаат лош сон, немирно спијат, потоа се нервозни во текот на денот, но тие понекогаш успеваат и да ја оштетат кожичката, чешајќи ја. Колку често тука може да се развие бактериска инфекција или пак вирусна? Самата кожа кај атопичарите на некој начин е пренаселена, колонизирана со одредени бактерии и е многу подложна на било каков тип на инфекција. Бидејќи и плюс тоа порозна, нели, рековме како да и фали еден заштитен слој, многу лесно доаѓа без огледалие бактериска, габична, дури вирусните инфекции знаат да бидат многу со полоша клиничка слика. Јадежот е она што ги обеспокојува. Зошто е најмногу навечер? Затоа што тогаш се во топло, топлината го провоцира јадежот. Битно е дечињата да не се претоплуваат, да бидат полесно облечени. Тие многу често знаат и да се потат повеќе и тоа е еден од знаците за мајката да го намали, да биде полесно облечена. Така, воздухот секогаш да биде навлажнет во просторијата и да се избегнува било каков иританс, значи ова што веќе го набројав, да речеме чатот, дим, прашина, да има помалку мебел во собата кај детето, да нема изворна прашина, завеси да се избегнуваат, волнени прекривки да се избегнуваат и на тој начин тој број на иританси кои што нормално се присутни ќе се намали. А кожичката да ја омастуваме постојано. Значи, зависно од степенот на сувост, може тоа да се прави еднаш, 2 пати, 5 пати во текот на денот. Значи, правила нема. Многу е битно и самото нанесување на емолиентите. Значи, да биде нежно, нежно поминување по кожата, не со втривање, бидејќи така пак имаме температура, надразнување, чешање.
го провоцираме чешањето, а од друга страна, ако не е во правец на влакната, може и псевдофоликули да се направи, па да се изфрли детенцето и нов проблем. А секогаш тоа да се прави после капење е многу битно, додека е се уште нели топла кожичката, има вода, да се задржи таа вода и самата кожа си кажува колку е нејзе потребно и кои емолиенти одговара. Двајца гледачи чекаат на линија да ги слушнеме со нивните прашања. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Да. Добар ден. Одлично, можеме да се слушнеме, повелете. Да, вака сега да ве прашам за 13-месечно дете. Така? Од 4 месеци негде му се појави атопичен дерматит, го однесов на дерматолог, ми препорача од биодерма маслена купка и крема за екстремно суха кожа. И јас постојано, мислам, сега од 4 месеци до ден денес уште му го мачкам, но многу се шири по кожата, по телото, по нозете, по рацете, нешто друго да ми се препорача дополнително, дали може на природна база, како кантарион. Се шири атопискиот дерматитис, се шират и црвените флекички, така? Да. Значи, во на нозете, на рацете, значи од другата страна на коленото, кај што се витка ногата, да речем раката, тука кај лактот. Типичните места. Што би можела докторката да ми препорача за да се смири ширењето? Така, доктор Верча? Така, значи најважно во терапијата на атопичниот дерматит е омастување на кожата, избегнување на тригерите и лекување на влошувањата на акутните состојби. Во овој случај најверојатно се работи за веќе акутизација, кај поголемите дечиња, нели веќе во втората година и понатаму, тие промени кои што претходно беа по целото тело малтене, нели тоа е малечко бебенце, сега се локализираат. Како што кажа гледачката, околу рачниот зглоб, на лактите однапред зад колената јама, на вратот и на лицето исто така, на рачињата, значи се најчести. Доколку таа состојба не поминува со емолиенти, можеби емолиентите не се ставаат доволно. Има една препорака до 500 грама неделно можеби е неопходно. Значи нема прекумерна количина. Не може да се претера со емолиентите. Значи кожата се ја впива онаа потребна количина, значи не треба там нема потреба да се ставаат големи слоеви дебели, онолку колку што ќе видите како кожата омекнува, се смирува и дури кога се користи во состојба на влошување, прво се нанесуваат емолиентите, во рок од 10 до 15 минути кортикостероидна терапија која што јас лично секогаш ја мешам со емолиент, бидејќи на тој начин, значи и ја смируваме состојбата, значи нема да има чешање, нема можност од инфекција, бидејќи тоа е веќе ризик, доколку таа состојба само со емолиенти не поминува, мора да дадеме терапија. Терапијата ќе биде прилагодена на возраста, на регијата, постепено се исклучува. Обично е потребно 7 до 14 дена. Никако 3 дена, па не мачкаме потоа ништо, па пак мачкаме 3 дена, па не мачкаме, бидејќи на тој начин не ја завршуваме терапијата целосно и ја правиме кожата да биде поотпорна на таа кортикостероидна терапија. Значи ефектот ќе изостане и мајката и детенцето нема да бидат задоволни. Колку почесто, значи колку добро ја одржуваме таа масна обвивка. Редовно ги лекуваме акутните епизоди и секогаш продолжуваме со емолиенти. Постојано емолиенти, тие епизоди ќе бидат што пократки и кожата ќе си има една нормална боја, нема да чеша и детето ќе си биде мирно и ќе си напредува како што треба. Ќе го вклучиме и последниот гледач за денеска. Добар ден, повелете. Добар ден. Во програма сте. Се слушаме, нели? Да, секако во програма сте, повелете. Вака, би сакала да ве прашам и да се консултирам воедно. Во врска со имам 6-месечно бебе, но веднаш по раѓање имаше црвени флики во пределот на газето и на грбчето. Потоа педијатарот ни рече воопшто не бидеме загрижени, бидејќи не ни кажа за што станува збор, само ни рече да не бидеме загрижени, дека стигна време ќе избледат и ќе исчезнат истите. Сега, дали можеле да ни каже вашата гостинка за што станува збор? Некој подпрашање да имате во врска со тоа? А дали бебето има сфрап, дали има чешање? Па не знам, не. Нема, не. Можеби така, треба да се види, најдобро, сепак е малечко, нели 6 месеци, а тие се уште перзистираат, може да се работи за конгенитален хемангиом, да речеме едно проширување на васкуларната мрежа. Може да биде некоја пигментирана промена, треба да се види. Ако е локализирано, не би рекла дека е ниту себороичен, ниту атопичен, бидејќи тие би се проширувале, би еволуирале и би имало пропратна симптоматологија.
треба да се јави Така, треба да се јави на дерматолог. На дерматолог. Ние имаме уште навистина многу малку време, уште многу прашања. Еве, сосема на крај, дали може оваа состојба целосно да се излекува? Обично трае до 5 годишна возраст, но може ли да се провлекува и понатаму во животот? Значи, ова состојба на сува кожа. Од оваа кожа не се може. Кожата не може да ја смениме. Обично во текот на пубертетот со интензивно лачење на хормоните и лојните жлези доаѓа до подобрување на состојбата, бидејќи кожата веќе не е толку сува. Меѓутоа нема правило. Во 2/3 од пациентите знае веќе со пубертетот да ја надраснеме болеста, да речеме, конституцијата, и веќе кожата да не биде толку реактивна, да немаме проблеми. Меѓутоа, кај 1/3 оваа атопија може да се развие и во други состојби на хиперреактивност на бронхијално стебло и се уште да имаме претерано сува кожа со почести епизоди на влошување. Значи, индивидуално е, меѓутоа, секогаш ќе кажам, сувата кожа не е нешто што треба така да се еве, јас имам сува кожа и тоа е тоа. Значи, сувата кожа бара посебна нега, постојана нега, со која што децата, значи, во текот на малтене во сите периоди од животот треба да ја користат, бидејќи едноставно недостатокот на тој липиден филм мора да се надомести. А што е со капењето? Како треба да изгледа бањањето на бебе, на дете со сува кожа? Колку често треба да се бања? Каква треба да биде температурата на водата и слично? Водата не треба да биде многу топла. Топлата вода ги раствара и онака малкуте масни материи на површината на кожата. Треба да биде кратко, не подолго од 10 минути, кај бебињата може и пократко. Да не биде многу често. Значи, поготово во зимските месеци нема потреба. Сега веќе мислам и педијатрите го прифаќаат тој став, значи 2-3 пати неделно е и повеќе од доволно, дури и поретко. Секогаш после капењето се препорачува да се користат маслени купки, меѓутоа се смета дека веќе тоа не е толку битно. Битно е после капењето со колку време после капењето? Има некое правило за 3 минути. 3 минути, точно да. Е тоа? Кога ќе се утапка вишокот на вода, во кожата се уште има во горниот слој вода, дел. Тогаш е најбитно да се нанесе емолиентот, за таа вода да ја искористиме, да ја едноставно кожата да ја абсорбира. И емолиентот ќе го абсорбира доволно добро и потоа кожичката ќе биде смирена, еластична и нема да биде толку подложна на иритации, влошувања, чешање и тој затворен круг да не се понатаму да не продолжува. Доктор Вирше, ви благодарам што бевте денешна гостинка во 0N+. Навистина голем интерес за темата, особено во овој период од годината, бидејќи се интензивира проблемот со атопискиот дерматитот. Бројот на гледачите кои што се вклучија во програма е очигледно колку е сето ова често. Така да. Се гледаме повторно во некоја друга пригода. Почитувани, тука го заокружуваме денешното издание на 0N+. Се гледаме секој работен ден во рамки на утринската на Телма. Утре имаме исто така една интересна тема, поврзана со стравовите кај децата, оние ноќни стравови кои што се јавуваат во сон во некаде после првата година, потоа страв од темно и слично. Гостинка во студиото ќе ни биде професор доктор Ралева. Се гледаме, пријатно.